Основниот буџет на најмалата општина во регионот Зрновци во 2015 година ќе изнесува околу 6 милиони денари и заедно со блок дотациите од државата ќе тежи вкупно околу 50 милиони денари. Градоначалникот Блаже Станков смета дека општината има мал буџет со кој не можат да се реализираат многу инфраструктурни проекти. Сепак, според градоначалникот Станков, во годината што изминува се реализирани повеќе проекти кои се од особено значење за жителите на населените места. Изградбата на градскиот плоштад, поставувањето на споменикот на заштитникот на Зрновци Свети Димитриј се дел од значајните проекти во населеното место Зрновци. Во Мородвис, преку проект на Швајцарската агенција за обнова и развој во рамките на проектот за заштита на сливот на реката Брегалница, започна регулацијата на Морошка река низ централното подрачје во должина од 440 метри, а се пробиени и асфалтирани неколку сообраќајници кои ги поврзуваат населените места во општината. Започнато е и уредувањето на двете цркви во Мородвис и Видовиште, со што истите ќе бидат ставени во служба на народот. Сепак и со овие мали буџетски средства, како и со грантовите од владата и од ИПА програмата, како и со проектите кои ќе бидат реализирани во рамките на Источниот плански регион, Зрновци ќе реализира повеќе проектни активности. Станков вели дека општинскиот приоритет е инфраструктурата, односно проширување на улиците и изградбата на капела, која законски мора да постои. Освен ова, општина Зрновци во своите приоритети вбројува изградба на сточен.